Промени сте личните документи? Не. Како пътувате? Со стари. Со стари? Да. Очекувате да ви пуштат сега овде, не ли от денеска важат новите? Така слушна фија, осим возачката север, на друго немам ништо. Само возачката ви е смената? Да. Тоа порано ми е, сега на список сум там, ама не ми е доден редот зашто. Све ми е со северно. Сите документи ги смениш? Сите, лична карта, сообраќај. Не, не, беше сменето од порано. Со што патувате со обичка? Со лична карта. Видите пасош, обичка? Не, тоа не. По многу се чека ред. Тоа катастрофа за кратко рок, значи толку народ се чека ред. Патувате со пасош, со лична карта? Овде со лична карта и со пасош. Така, останато до себе е променето? Се, да. Имавте проблеми, чекавте многу? Чекав малце, ама нормално. Секај мене променето, на време. Имавте проблеми, гузви, чекавте многу? Јас ги сменив уште лани,